Вработените од пералните во склоп на Клиничкиот центар Мајка Тереза 11 месеци работат без плата и платени придонеси, а сега немаат ни работа. Тие велат дека со месеци добивале ветување дека платата ќе им биде исплатена, но досега останале без пари и без работа. Дел од нив во пералната работат и на 20 години. Ние останавме на улица, без работа и без плата. Бевме кај директорот на заеднички служби, ни ветија дека ќе се среди за брзо време, од тоа нема ништо. Бевме два пати исто кај министерот и таму ни ветија дека, ни го покажаа договорот дека треба да се потпише, се чека само за потпис меѓу Скопстер и Министерство и од таму немаме уште ништо. За жал, чекаме, се надеваме дека ќе се најде некое решение. Овие се од Турска, преку 50 години се стари, така да им треба дефект стриктно за делот што сме го земале да го реновирам, а кога ќе го реновират, кога ќе го правиме, тоа е. Јас од машина сум бадал каиш да менјам, па сум скршил прстот на раката. Вработените тврдат дека во овој момент од клиника со приватни комбиња се изнесува целиот материјал. Се изнесува во приватна перална во Сарај. Тие велат дека во текот на целата пандемија не добиле никаков регрес и дека сега се и без пари и без здравствено осигурување и ги повикуваат инспекторите од Трудова инспекција да го проверат целиот случај. И за време на кога беше ковидот, сите клиники што имаше инфективна не переше тука, кардиологија не, сите клиники ги донесоа беше тука, сите се разболевме, тука работевме болни, за тоа не тераше за пациенти, не за Скопстер. Пералната е дел од јавното приватно партнерство за интегрирано менаџирање со иновативни решенија во здравството. Скопстер ја презеде обврската за управување со неа од јануари 2024 година, заедно со сите затекнати вработени. За сега нема одговор ниту од заеднички служби, ниту од Министерството за здравство за неисплатените плати и придонеси на вработените. Од Скопстер објаснија дека приватното партнерство сѐ уште не е започнато да функционира во делот на единицата перална и дека оваа единица сѐ уште е под заеднички служби, без никаков надомест спрема Скопстер. Од Скопстер објаснуваат дека за сега обврската со перење ја презема Министерството за здравство.